Почитувани граѓани, почитувани новинари. Потпишувањето на договорот за Фронтекс на официјален македонски јазик, без фусноти, без додавки, е историски успех за нашата држава, на кој сите треба да сме горди. Но слично и со членството во НАТО, слично како и за почнувањето на преговорите со Европската Унија, единствено ВМРО-ДПМН и Левица не честитаа на овој државен успех. Тоа е затоа што овие две партии се антиевропски, деструктивни субјекти кои ширеа лажни вести и работеа против интеграцијата на државата во Европската Унија. ВМРО-ДПМН и Левица треба да им се извинат на граѓаните за сите лаги, за сите хушкања на населни протести каде злоупотребија млади луѓе да напаѓаат полицајци и државни објекти. Откако со договорот за Фронтекс, Европската Унија како и Советот ги призна официјалниот македонски јазик, редно е тоа да го сторат и ВМРО-ДПМН и Левица. ВМРО-ДПМН и Левица беа тие кои македонскиот јазик со месеци го нарекуваа западно-бугарски диалект, северџански и користеа други погрдни зборови со што правеа штета на собствениот македонски јазик и го омаловажуваа македонскиот идентитет. Тоа, почитувани, е антидржавно, антинародно однесување на дело. Колку и да лажат, да манипулираат и омаловажуваат, од ВМРО-ДПМН и Левица, факт е дека Северна Македонија е во процес на преговори за членство во Европската Унија. Факт е дека тие преговори се водат на македонски јазик со чиста формулација. Меѓутоа, колку и да се противат ВМРО-ДПМН и Левица, факт е дека македонската иднина е сигурна и стабилна и дека таа е европска. Ви благодарам.